30-годишен внук со боксирач до смрт ја претепал својата 78-годишна баба, Катерина Милошевска од прилепската населба Рит. На убиството и претходела расправија во семејната куќа, и тоа најверојатно за пари, бидејќи според надлежните, внукот кој живеел со бабата подолго време бил наркозависник и често ја малтретирал, но и тепал. И ноќеска, велат соседите, сосема известно дека од неа барал пари. Таа пак за мир во куќата неретко позајмувала по некој денар од малските продавничиња. Но не доволно. Токму поради ова, тој пред полноќ прво се обидел со перница да ја задуши баба си. Но откако таа успеала за миг да го оттргне и да се спаси, агресивното момче се вратило во собата и со метален боксирач до смрт ја претепало по главата и по телото. Не, незгодни работи си имале, не живееле. Расправи, барем, пари барала стално. Стално пари барала. Да, беше он наркоман. Чудо, чудо, нешто невидено е. Сама живееше жената и внуков се врати сега одавде, од Австралија беа. Ке татко му се врати тука. И сега од време на време меѓусебни проблеми си имаа. Кој шо, како, кој ги знае. Па алкохолот бил пиел повеќе, ја мислам. Веднаш по ова била повикана итна медицинска помош, при што лекарите констатирале смрт, а внукот прво е задржан во полиција, а потоа му е одредена мерка притвор од 30 дена.